Навремената комунална депонија кај гевгелиско село Ново Конско почна со поставувањето на фотоволтаичните панели, што е последна обврска на општина Гевгелија која ја реализира откако беше уреден и пристапниот пат до најсовремениот комунален капацитет во земјава. Со изградбата на патот помогнаа од средствата што ги добивме од Меѓународната организација за мигранти. Обезбедување на панелите со општински средства, ќе ги обезбедиме сите услови за ставање во функција на оваа времена депонија. Дециден е градоначалникот Поцков. Тој нагласува дека до крајот на јули Министерството за животна средина ќе го распише и тендерот за ревитализација на дивата депонија кај Сува река, со која паралелно ќе се става и етапно во функција новата времена депонија за комунален отпад. Ревитализацијата на старата депонија предвидува префрлање на ѓубрето до новата депонија, заштитата на Сува река и нејзината крајбрежје до загадување и уредување со зелени површини на целиот простор до устието на реката Вардар.